Расте бројот на пациентки заболени од рак на дојка, а старосната граница значително е поместена. Ако претходно оваа болест можеше да се констатира по 50-та година, сега најмладата пациентка заболена од рак на дојка од истокот на државата е на само 25 години, алармираат радиолозите. Ако претходно просечната граница е била 45 до 50 години, сега просечната граница е, минималната возрасна граница е од 25-та година па нагоре, во просек и околу 35 до 40 годишни жени заболуваат. Болеста може да се спречи само со навремена интервенција, констатираат стручните лица и апелираат луѓето да се прегледуваат, бидејќи, како што велат, најважна е раната детекција, со тоа што раното откривање на малигните заболувања ги зголемува шансите за целосно излекување. Пропустите се, знаете кога се направат, кога жените мислат дека ако се прегледат на ултразвук и прегледот завршува овде. Не, прегледот завршува кога ќе се комплетираат двата прегледи заедно. И ултразвук и мамографија, бидејќи едниот преглед не го исклучува другиот. Тие двата само се надополнуваат еден со друг. Во главно тоа е најголемата грешка. Најчестите причини за оваа болест се стресот и позитивна фамилиарна анамнеза. Ракот на дојка не ги одбегнува ниту мажите. Во Македонија на годишно ниво околу 1% од сите дијагностицирани оваа подмолна болест ја имаат и мажите. Инаку во земјава малигните заболувања се втора најчеста причина за смрт.